Стратежната оператива го реализира хидројазолот на браната Речани, а во завршна фаза е пробивањето на тунелот со низводен зафат. Ова е хидротехнички тунел кој ќе служи за испуштање вода која во даден момент ќе му биде потребна на Кочани за пиење или за наводнување. Тунелот ќе има електронски затварачи на двете страни и механички затварач. Браната Речани како дел од хидросистемот Оризарска река е еден од најзначајните објекти што од 2019 година се гради во Кочанско. Таа ќе овозможи водоснабдување на населението и индустријата од 4 општини кои гравитираат во овој регион – Кочани, Виница, Чешиново, Облешево и Зерновци. Стабилно наводнување на земјоделски површини во Кочанско поле и производство на електрична енергија. Вкупната сума за изградба на браната е проектирана на 1 милиарда и 800 милиони денари, средства што се обезбедени од Министерството за земјоделство.